Министерството за образование и наука го објави конкурсот за запишување ученици во средното образование во учебната 2019-2020 година за гимназиско, стручно, уметничко образование и средно образование за ученици со посебни образовни потреби. Првото пријавување и запишување на учениците ќе биде на 17 и 18 јуни 2019 година, а ранг листите со резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 19 јуни. Второто пријавување и запишување на учениците е на 24 и 25 јуни, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени на 26 јуни. Третото пријавување и запишување на учениците ќе се врши на 1 јули 2019 година, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе бидат објавени наредниот ден. Податоци за слободни места по паралелки и наставен јазик за сите училишта во државата, како и информации за потребните документи и условите и критериумите за упис, се содржани во конкурсот кој Министерството за образование и наука го објави на својата веб страница.